Потребни ситни мерки и трајни реформи во правосудството, кои ќе ја вратат добербата на граѓаните во судските органи. Судството да биде финансиски независно, а судиите и обвинителите да бидат вклучени во процесите на промена на законските решенија кои ја засегаат фелата. Судовите и обвинителствата целосно да се доекипираат и да се унапреди соработката помеѓу повисоките и пониските судски органи. Ова беше истакнато на презентацијата на акцискиот план за подобрување на состојбите во правосудството, изработен од коалицијата Сите за правично судење. Според американската амбасадорка Агелер, наједноставниот начин за враќање на довербата во судството е транспарентност на судските постапки. Таа упати повики до извршната и до законодавната власт да се вклучат во реализацијата на препораките за реформи во судството. Да има правда за секој граѓанин на Северна Македонија, јас верувам, тоа може да се случи. И чекам со секој од вас понатамошна работа за реализација на оваа основна одговорност за секој во правосудството. Според претседателката на Врховен Беса Адеми, препораките од оценската мисија на ЕУ треба да бидат водилка за сите реформи кои ќе се случуваат во правосудството. Според неа, состојбата во судовите е алармантна и не смее да се дозволи менување на регулативи и закони без да се слушне гласот на судиите. Недозволиво е да се носат законски измени кои се непосредно или посредно поврзани со судството, како што беше примерот со кривичниот законник, без да се чуе мислењето на судиите. Тоа не само што предизвикува нетранспарентност на процесот, туку и несакани реперкусии од аспект на владењето на правото. Дел од препораките се однесуваат и на промена на начинот на кој се водат главните расправи и динамиката на закажување на рочишта, на начинот на соопштување и пишување на пресудите и обвиненијата, како и на ефикасноста и брзината на самите кривични постапки. За подготовката на овие препораки биле консултирани околу 120 судии и јавни обвинители, а акцискиот план за подобрување на состојбите во правосудството ќе биде презентиран и пред пратениците, надлежните министерства, судскиот и Советот за јавни обвинители.